Благодарам, почитуван подпредседател на Собранието на Република Македонија, почитувани пратеници, почитувани граѓани на Република Македонија. Пред нас е Законот за употреба на македонскиот јазик и на почетокот да кажам дека законот доаѓа од Министерството за култура, затоа што дефинитивно ова проблематика, односно законот е дефиниран како културно наследство, едно од најголемите културни наследства на Република Македонија. И тоа е во ред, и во ред е што се носи овој закон, затоа што реално македонскиот јазик е на силен удар и дома и во странство. За разлика од оваа состојба, која можеме да ја констатираме дека секојдневно македонскиот јазик се негира, ова станува пракса и во домашните институции. Не можам да премолчам дека Министерството за образование, Бирото за образование и специјално новата концепција на поранешната министерка Мила Царовска сосема спротивно се поставени од фундаментите за потреба за зачувување на македонскиот јазик. Деновиве јавноста беше силно обранувана затоа што во 6-то оделение историјата на македонскиот јазик нема да се изучува. Стигна демант, да бидам искрен, од Бирото за образование, дека тоа ќе се изучува во подоцнешните оделенија, меѓутоа искрено се плашам дека тој демант беше последица на реакциите во јавноста, затоа што местото на изучување на историјата на македонскиот јазик досега и согласно програмските определби беше во 6-то оделение. Ова многу повеќе наликува на удоволување на потребите на некои од нашите соседи, односно потребата да не изучуваме во нашиот образовен систем за корените на македонскиот јазик. Ова е пресериозна проблематика и силно и сериозно ќе ја следиме во иднина да видиме што ќе се случува со истата. Како држава не смееме да дозволиме историјата на македонскиот јазик да биде изоставена од образовниот процес. Затоа што тоа е директна корелација со барањата на Бугарија за докажување дека не постои историски континуитет на македонскиот јазик. Ова е пресериозна проблематика и не смееме да го премолчиме, не смееме да дозволиме во образовниот процес да не се изучува историјата на македонскиот јазик. Добро е што носиме закон за македонскиот јазик, меѓутоа и во овој закон и било каде мора да нотираме дека македонскиот јазик има временска линија, дека има историски континуитет, како и сите останати јазици во Европа. Доколку дозволиме негација на историскиот континуитет на македонскиот јазик, силно ја закрузуваме баш позицијата на македонскиот јазик. Односно, само задоволуваме великобугарски апетити кои настојуваат да докажат дека македонскиот јазик нема историска нишка, дека македонскиот јазик е само норма, дијалект на бугарскиот јазик. Тоа никогаш не смее да се дозволи во нашата држава. Вакви несериозни обиди за подметнување и бришење на историскиот континуитет на македонскиот јазик се многу несериозни и да не кажам државно предавство кое не смее да се случи во државата. Будно ќе следиме и ќе внимаваме дали ова материја ќе се најде во 7-8 оделение или било кога, и тоа треба час поскоро да биде објаснето од Бирото за развој на образованието. Македонскиот јазик сериозно треба да се позанимаваме и со улогата на Министерството за надворешни работи. Во преговорачката рамка јасно е позиционирана унитарната декларација на бугарската држава, каде што го негираат македонскиот јазик. Значи, јасно имаме ставено документ дека македонскиот јазик од страна на Република Бугарија не е признат.
и дека никогаш не планираат да го признаат како нормален јазик, како составен дел на европските јазици. Нивните позиции се јасни, за жал не се јасни позициите на Министерството за надворешни работи. Приказната дека е зачуван македонскиот јазик е само фарса. Затоа што македонскиот јазик ќе биде отворен во преговорачкиот процес. Во поглавието 34 Бугарија, согласно оваа декларација која има приложено во преговорачката рамка, сериозно може да го загрузи обстојувањето на македонскиот јазик. Во такви околности мораме будно да следиме се што се однесува на македонскиот јазик. Се што е добро ќе поддржаме, меѓутоа никакви подметнувања, никакви трговии, никакви игри со македонскиот јазик не смееме да дозволиме во иднина. Во однос на законското решение, сериозно се плашам дека ова законско решение ќе има проблеми на самиот старт. Дали имаме доволно лектори за да се покрие целиот обем предвиден на употреба на македонскиот јазик и соодветно лекторирање? Објаснувањето од оптимизам дека ќе се среди работата не е решение. Министерството за култура во соработка со Министерството за образование мора да знаат точно, согласно овој закон, колку лектори ни се потребни. Затоа што, ако дозволиме на почетокот да се разводнат работите и да не се применуват одредби од овој закон, џабе го носиме законот, барем и во таа фаза каде што е предвиден употреба на македонскиот јазик и соодветно лекторирање. Значи, оваа проблематика мора да биде одговорена во дебатата дали имаме доволно лектори со соодветни лиценци кои ќе можат да го гарантираат спроведувањето на законот. Нормално тука се и останатите институции, инспекторатот, кој треба соодветно да биде оформен во временски период за да профункционира законот. Ако немаме соодветна казнена политика, каде што ќе го заштитиме македонскиот јазик, а гледаме дека е сериозно нападнат и дома, и во странство, и од домашни субјекти, и од странски субјекти, ние нема да го постигнеме ефектот на законот. Односно, законот ќе остане како добра волја, нешто да се регулира, меѓутоа прашање е дали ова ќе функционира во пракса. Значи, ни треба соодветни тела кои ќе гарантираат реална употреба на македонскиот јазик секаде на територијата на Република Македонија. Воспротивно, ова ќе биде само желба која нема да биде исполнета во реалност и пракса. Потреба на сериозен број на лектори, потреба на сериозен број на инспектори кои ќе гарантираат спроведувањето на законот и согласно ова што го зборувам, да се најде форма и законски и уставно да го загарантираме македонскиот јазик, особено во делот на историскиот континуитет на македонскиот јазик и да нема отстапување од оваа позиција на Република Македонија. Благодарам.